Охрид е во центарот на вниманието на политичката јавност во регионот и пошироко во очекување на клучниот исчекор за нормализација на односите меѓу Белград и Приштина. По утринските одвоени средби на Вучич и Курти со европските представници Борел и Лајчак, како и со специјалниот пратеник на САД Ескобар, попладне во двајцата лидери седнаа на заедничка маса во обид да го усогласат текстот на анексот за спроведување на европскиот предлог договор, за кој постигна начална согласност на предходната средба во Брисел. Со последните информации од Охрид го вклучуваме Александар Видиновски. Александар, има ли најава кога ќе биде познат исходот? Тања, за сега не, единствено што го дознавме предмалку е дека трилатералната средба предмалку продолжила отколку имале сите тројца пауза за ручек. Тоа значи дека Борел, Курти и Вучич и во наредниве часови сигурно ќе разговараат за анексот на договорот за стабилизација кој што како што беше кажано и во најавата начално го прифатија уште пред еден месец во Брисел. Не се знае кога точно ќе заврши средбата, тоа што известно е дека завршувањето, кога и тоа да се случи, Борел ќе даде изјава пред новинарите, прашања не се предвидени. Тоа што е важно е дека Македонија секако денеска е во центарот на европската политика во обид да се затвори едно од последните горливи прашања во Западниот Балкан и во регионот, со идеја дека треба да се конечно да се дојде до некаков договор. Беше и албанскиот, косовскиот премиер Курти, кој утрово пред почетокот на средбите кажа дека тука е дојден со конкретно нешто, не е дојден само да се договари туристички да се прошета, односно дека треба денеска да се постигне договор. Дали тоа ќе се случи, не се знае, меѓутоа за вовет можеме да ја погледнеме изјавата на Албин Курти. Ун јам оптимист, јам и во меншем, да те бојам мте мирен пара Република на Косовос, куштетуш марин, суверенитетин, интегритетин територијал, интересин публик ве то популит, портаджил чудетарот Падалим, сепсе унјам кре министр и републикас и то джил чудетарве Падалим. Пардариса нук ко текст профундуар, нук мун то кет профундим то беседимеве, е пардариса ско профундим то беседимеве, нук мун то кет марвешје. Унјам кету пар диалог паримор, të hapur, serios, që duhet të rezultoj me marveshje. Marveshja nënkupton tekst përfundimtar dhe të dakorduar. Pra nuk kam ardhur për bisedime, por për bisedime për marveshje. Александар, овие средби досега се одржуваа во Брисел. Дали Македонија се покажа како достоен домаќин? Ти имаше прилика да разговараш и со премиерот Ковачевски. Така, мојот впечаток е и објективната реалност дека барем за сега државата се покажа како навистина добар домаќин, како што кажати, овие средби во ваков формат досега без исклучок се одржуваа во Брисел, за прв пат се одржуваат во Македонија, што е практично еден комплимент на земјата дека и се даде довербата да организира ваков важен состанок. Интересот е навистина голем, може да видите околу 200 новинари се акредитирани и присуствуваат овдека во Охрид. Тука се наместени изјава, има некоја неофицијална информација дека специјалниот посредник, представник на Америка Ескобар ќе даде изјава набрзо, меѓутоа тоа секако се уште е во рамките на спекулациите. Тоа за ова е свесен за важноста на овој настан и премиерот Ковачевски, тој во интервју за Канал 5 кажа дека се надева дека токму вечерва ќе биде постигнат некаков договор, бидејќи тоа ќе биде важно не само за иднината на односите меѓу Србија и Косово, меѓутоа секако и за регионот. Можеме тука да чуеме и дел од интервјуто со премиерот, а целото ќе го имитуваме секако подоле во вестите. Прашањето за однесувањето на опозицијата е прашање за опозицијата. И треба тие да одговорат на тоа прашање. Бидејќи, што прават тие? На една страна, декларативно се за членство во НАТО и Европска Унија, меѓутоа, реално немаат поддржано ниту една одлука. И цело време се кријат зад народот и зад граѓаните. Но политичарите треба да покажат лидерство и да донесат одлуки со кои што обезбедуваат
подобра иднина на сегашните и на идните генерации, на истите тие наши граѓани. Така изјавата на Ковачевски практично покажува колку блиско се испреплетени случувањата и во Македонија и во регионот, имајќи го предвид дека целиот Западен Балкан се стреми еден ден да биде дел од Европската Унија. Меѓутоа, сега би сакал накратко да кажам зашто е важен овој договор и што точно се случува. Имено, има европски предлог за нормализирање на односите меѓу меѓу Белград и Приштина, а тој договор начелно беше прифатен од двете страни. Меѓутоа, сега треба да се постигне договор за еден анекс кој практично значи со која динамика и по кој редосте ќе се спроведуваат точките од овој договор. Тоа што е, ајде да речам, камен на сопнување е формирањето на заедница на српски општини во Косово. И покрај тоа што во Косовскиот парламент оваа одлука е ратификувана уште во 2013 година, сега има отпор кај сегашниот премиер Курти ова да се спроведи, и покрај тоа што експлицитно и од Европската Унија и од САД кажа дека тоа е обврска Косово кое што ја превземела и дека ќе мора да ја спроведе. Практично ова е каменот на сопнување што се однесува до Вучич и до српската страна. Тие тука дојдат практично без големи очекувања, ги смалија очекувањето што пред да дојдат. Вучич кажа дека граѓаните на Србија треба да бидат мирни и дека нема тој вечерва ништо да подпише овдека во Охрид. Меѓутоа, работите сек многу често се менуваат час во час, така што треба да го почекаме исходот и да видиме што ќе се случи. Што ќе се случи, говорам, имајќи ја предвид дека Македонија во минатото била и друг пат клучна за Србија во однос на подпишување на меѓународни договори кои што виднина ги детерминирале односите на Србија. Само да подсетам на Кумановскиот договор, подпишан во 99-та година, на 9 јуни, ако не се лажам, договор со кој практично НАТО силите и КФОР влегоа во Косово, а Југословенската армија се повлече од тогашната Југословенска и Српска покрајна. Тоа што ни останува нас тука е да почекаме и да видиме, има некоја најава дека овие разговори може да трајат и уште неколку часа, односно подолго во ноќта. Меѓутоа, известно е дека високиот представник на Европската Унија Борел ќе ја има официјалната изјава во која што ќе каже дали е договорено нешто, што е договорено и на кој начин е договорено. Остануваме ние тука, очекувајте повеќе информации за подоцна. Ти благодарам, Александар, за информациите. Секако, како што најави Александар, подоцна во вести веќе го емитуваме целосното интервју со премиерот Ковачевски.